Јован, ништо, еве, да ти дадам рака, да ти честитам. Помладата генерација, помладата генерација изгледа многу поискусна и многу подобра. И направивме еден многу убав мерак, еден убав кејф. Па добро, и ја извадив некој, ама не е зафалено. Ама сепак, добра риба, квалитетна риба. Сега тука е меко, може да ги пуштиме. И секако они ќе попаѓаат, нема да ги губиме. Поубај, поубај. Ај. Сами ќе одат. Сами ќе одат, само сакам овие да ги земеме. У, колку се јаки. Леле, леле. Идат, идат, идат. Ај, земи два вака, да направиме. Од овие дринскиве, од црнскиве бојници, направиме едно убаво дружење. Сега, потешкиот дел преостанува да се спакуваме. Земи, земи друг, земи друг. Да одиме. Имаш, немаш. Да се спакуваме, да се прибираме, тоа е тоа. Ајде, бистро нека, Јован, во една наредна Рибарска вистина, да, Рибарска вистина. Ќе имаме заедно доста. Јасно, да, ќе има убава презентација. Тоест, имаше веќе убава презентација. И мислам дека ќе направиме уште некој риболов. Овде има доста интересни риболови. Покажа мајсторија во различни техники. Значи, многу, многу успешен. Убав ден, супер. Убав ден, малце ми беше мене тешко тука, малце сме подалеку и Да, напорно. Не, ама настигнат едно, друго и така. Ништо, останува да се одјавиме и гледајте не до наредна емисија. Бистро.